първите резултати ги презентирахме в МАНО под поддръжка на академикът Никола Клюсев. Он присъствуваше на отварянето на сесията. Али пред приявуването на и намерата да работиме ова проблематика, ние одржавме интерно предавање, каде се собра около 20 на академици, каде што уште тогаш поединци, велам поединци, многу мал број, онија од лингвистички науки, беа априори против со констатација дека ние не сме стручњаци за таа проблематика, али мислиме дека тоа нема смисла да се работи. Али нормално во академијата имаме релативно добра слобода на истражувањето и тој проект првите три години ги помина и ги даде резултатите и извршните резултати се фантастични. Да. Е сега во јавноста нормално подржувани, пак ќе речам, поединци, од профилот на тие поединци себе се сметат за експерти или во историјата, или во античката историја, или новинари, или што ти ја знам, али обично не излегуваат јавно да кажат во што е проблемот, концепцијски, дали нешто грешиме, него идат на онака што се народски вели на дискредитирање на нашите личности, не на нашите ниски труд. Ниски ударци, што велат сосидите наши. Ниски ударци, да не кажеме спортски, да не си изразуваме. Али тоа не знам колку им е ефектно. И кај нашата интелигенција. Еве, во случајот, нели, почнуваат да бидат демантирани. Ме интересира сега, откако се вративте од Санкт Петерсбург, има ли некакви навестувања, да рече, некои од тие сите силни академици? Некој ваш колега, да рече, бе, не знам баш дали бев управа, ајде да проверам, да се проверам уште еднаш. Ние донесовме од Ленинград на последно издание на зборник на трудови од оваа проблематика, каде нашиот труд е во скратена форма, али негде на 23 страни, преведен на руски од самите приготвувачи на зборникот и печатен во руска монографија од негде околу 1000 страници. Меѓу тие 1000 страници се и нашите 23 страници. Се надевам дека и овој труд, кој исто така ќе го преведеме на руски, ќе биде исто печатен во зборникот од конгресот кој ќе излезе. Ние идеме по таа основа, да по оние стандарни методи на докажување на научната вистина го сториме тоа. Ево, можам отворено да кажам дека досега од ниеден експерт, било историчар, било лингвист, не сме добиле озбилни, конкретни забелешки на кои што ние не можеме да одговориме. Него сме почастени од некои помлади асистенти или помлади новинари кои веројатно добиваат задача да не овака дискредитираат во име на постарите. Во име на постарите колеги, да. Например, стилот на претење дека ќе напуштам академијата ако проектот и понатаму живее. Тоа некако не пали, не беше усвоен и годишното собрание. Како јавност која нели го посведочи овој настан и овој момент, можам со полно право да тврдам дека ова беше еден од ретките настани во МАНУ која предизвика една таква концентрација на енергија околу себе. И многу ми е жал што слушам дека се ова отпосле се случувало. Меѓутоа, вие сте едни од оние ретки момци кои пак го имаат, ја имаат доблеста, знаете што обично, нели, она македонскиот феномен, некој што надвор ке се стекне со заслуженото признание, после веќе кога се враќа дома, малку поинаку се гледа на неговото дело, па дури на неговиот лик. Сега зборувам тука за наши големи македонски уметници, за Милчо Манчевски зборувам и за други луѓе кои овде, нели, исто така шиканирани лево и десно, морале да отидат негде надвор, да се докажат, покажат и себе
прикажат, па после веќе овде, нели, веќе ден, нели, после таква макотрпна една борба лична, малку поинаку се гледа на некои нешта. Е, сега, овде конкретно станува збор за една наша заедничка вистина. Значи, овде не беше нели, вашиот филм кој треба да се изрежира или, не знам, вашиот концерт кој овде не го прифаќаат, а го прифаќаат негде надвор. Овде станува збор за нешто што е дел што недостасува на секој од овие луѓе што не гледаат од другата страна на екрана. Овде станува збор за македонската вистина. Точно тоа не е врзано со нашите личности. Да. Ние сме ангажирани во своите области, ние нема да градиме својата сеа кариера на она што сеа го работим. Овде станува за македонската вистина, за и пошироко, и за светска вистина. Ние зачепкавме некако во фундаментите на една по нас, так. Ја не велам дека е тачно, по нас погрешна насока на толкување на историјата. Посебно историјата за славјаните, а она што нас, како македонци, не за нашите предци. За балканските народи, меѓу нив и за древните македонци. Да. Нормално, тоа ние го осеќаме на своја кожа. Последниците за Македонија се катастрофални. Доведени сме пред исчезнување од светската сцена. А ние мислиме дека најдовме еден доказ кој никој не може да го оспори, дека е дека сме на прав пат и дека најмалце што треба дома не треба да не покушат да не дискредитират на нечесен начин, мислам. Или она што преискаа пред емисијава, нека не помагаат, ама да не одмагаат. Нека се седат така, бидете така. Ние бидејќи работиме во, да речеме, техничките науки, во фундаменталните науки, да. Во математичките науки, како секој научник кој што работи во тоа подрачје, изнесуваме оваа хипотеза и ќе дадеме и доказ. Да. Ова не е единствен артефакт од, да речеме, продуциран. Да, ми другите продуциран од Птоломеите, не знам кој друг таму. Продуциран од Птоломеите, тие имаат традиција да почнувајќи од Птоломеј II, па трети, четврти, ова е Птоломеј V, кој што го, да речеме, дал наредба да се издаде овој декрет. Има други камења, тоа е познатиот каменот Канопус, кој што го званично го пишувал неговиот дедо, а најверојатно е дело на неговата баба, на овој фараон Птоломеј III. Тоа е следен артефакт кој што ќе го проучуваме, од нешто мора да се почне. Так. Повеќе артефакти наеднаш не работеле ниту оние во кои што сега си има најголема верба Шамполион, Јанг и така натаму. Так. Мора да се започне со една работа, да се постави се на своје место исправно и ако добро се постави, тогаш можеме да очекуваме дека вториот камен, односно неговото читање, ќе оди полесно. Так. Ние првично веќе почнавме некои првични активности околу исчитувањето на овој камен, чисто од, нели, научничка љубопитност, да видиме дали сега може би нашата методологија работи само на овој камен, на друг камен нема да работи. И тогаш, нели, како се е нормално во науката, би се повлекле ако тоа не работи, но тоа работи. Да. И нема зошто да се повлекуваме. Оние кои што не негираат, јас би ги замолил да дадат некој цврст доказ, да не викаат само дека ние не сме повикани, дека таму, нели, така да се изразам, немаме членска карта во тој клуб. Таму членска карта не се бара, никаде во светот. Секаде во светот, во најразвиените земји, луѓето се ценат по она што може да го направат. Так. Не по она за што се декларираат дека можат да го направат. А во тие модерни развиени држави и на тие развиени модерни држави работата им оди. Значи, треба најверојатно да го прифатиме тој пат. Тој модел, да. Тој модел. Кај нас нешто не штима и не чини. Па не, предпоставам дека повеќе кај нас, да речеме, присутен догматскиот начин на размислување. Веќе тоа се претвара во догма, во нешто што е цврсто
да речеме, не еднаш поставени се, не треба да се менува. Mm-hmm. Именно тук